Ден одмор повеќе за учениците. На 2-ри, наставниците ќе протестираат за повисоки плати. Имено СОНК за 2 септември најави еднодневен предупредувачки штрајк. 2 септември, кога е првиот учебен ден, Советот на СОНК одлучи да го прогласи за предупредувачки штрајк, односно да организира предупредувачки штрајк, што би значило дека 2 септември наставниците нема да ги прифатат учениците, нема да започне новата учебна година и нема да се реализираат програмските активности. Одлуката за штрајк е од следниве причини. На седницата на Совет беше и министерот, на која што пред Советот ги даде своите ставови во однос на зголемувањето на платите. За жал, морам да констатирам дека не ги приближивме во доволна мерка ставовите, ние, МОН и Министерството за образование. Во продолжетокот на седницата сите членови на Совет дадоа, или најголемиот дел членови на Совет дадоа свое видување во однос на динамиката на активностите на СОНК што ќе ги преземе во наредниот период во однос на реализирање на своите определби, барања за зголемување на платите. Затоа СОНК бара од владата и ресорното министерство до крајот на септември да се финализираат преговорите за висината на процентот на зголемување на платите на просветните работници за 2019 година и фискалната 2020 година. Тоа значи дека СОНК бара да биде активен учесник во креирање на буџетот за образование за 2020 година. Доколку не се изнајдат заеднички решенија и за буџетот за 2020 година, тогаш во тој случај Советот на СОНК повторно ќе одржи седница на која што ќе одлучи за понатамошните чекори на синдикатот. СОНК заедно со Конфедерацијата на слободни синдикати во последните две години повеќе пати протестираа во повеќе градови, барајќи ги 20 проценти зголемување на платите.